За владење на правото се потребни независни политичари. Во пресрет на октомвриската одлука дали ќе го добиеме датумот за почеток на преговори со Европската унија, правниот експерт Рајнхард Прибе на конференција во Земјава порача дека е потребна политичка волја за независност во правосудството. Прибе, кој пред неколку години ги нотира слабите точки во судскиот систем во Македонија, вели дека и останатите земји од Западен Балкан имаат бавен напредок за владење на правото. Сите земји од Западен Балкан, како што споменав, се соочуваат да ги исполнат стандардите за владење на правото. Понекогаш потребни се промени во законодавството, а за тоа ви се потребни политичари. Политичари кои што се независни, кои што ќе направат соодветни реформи и ќе има политичка волја. Иако е необходно владење на правото, Европскиот Совет не неусловува со Законот за јавно обвинителство, смета вице-премиерот Бујар Османи. Европската комисија даде чиста препорака за започнување на преговори. Советот на Европската унија ја прифати таа препорака без додавање на дополнителни бенчмаркови за започнување на преговори. Се разбира дека е важно законот да го усвоиме пред октомври. Тоа што вчера имало долги разговори дава можност разликите да се објаснуваат, односно да се третираат на маса и можност да продолжат тие разговори за да се најде решение. Османи вели разликите за законот за јавно обвинителство не се непремостливи и оптимистички верува дека лидерите на партиите ќе најдат заеднички јазик за иднината на обвинителството да се реши со консензус во собрание.